Фондацијата Бугарска меморија на познатиот бугарски тајкун Милан Врапевски, кој ги финансира Сдруженијата Ванчо Михајлов во Битола и Цар Борис III во Охрид, ги представи учениците од Битолското средно-техничко училиште како истомисленици на културниот центар Ванчо Михајлов. Тие се во дводневна посета на Софија заедно со директорката на техничкото училиште Жанета Сервини, како и заменик директорот Љупчо Здравковски. Ова е објавено на Facebook страницата на фондацијата, како и на официјалната веб страница, на која исто така има и фотографии од посетата. Младите кои се истомисленици на Бугарскиот културен центар Иван Михајлов Битола беа тука како составен дел од долгогодишната програма на Бугарската фондација за градење добрососедски односи. За време на престојот учениците слушаа историско предавање за Националната гарда, на кое учествуваше и основачот и председател на фондацијата Бугарска меморија Милен Врабески, кој зборуваше за приоритетите на фондацијата и сите донации за Македонија. Посетата продолжи со посета на Националниот историски музеј, а потоа групата се прошета во историскиот центар на Софија со водич обезбеден од домакините. Телма се обиде да добие одговор од директорката Сервини од ВМРО ДПМН, неодамна назначен од градоначалникот Тони Конјановски. Зошто учениците од техничкото училиште се представени како истомисленици на бугарскиот клуб Ванчо Михајлов и која беше целта на посетата на која присуствуваше и раководството на ово училиште, но одговор не добивме. Инаку на веб страницата на фондацијата Бугарска меморија можат да се најдат сите проекти што ги финансира во земјава. Покрај поддршката за двете бугарски здруженија во Битола и Охрид, таму се објавува дека фондацијата ќе ги покрие сите трошоци за настанатите штети на објектите, а меѓу последните објави е и поддршката за детското ликовно студио Мал Битолски Монмартар, кое Врабевски го посети на почетокот од октомври, откако, како што наведуваат од студиото, Македонија го откажала финансирањето. Потоа, фондацијата го организираше и празникот на Бугарската армија на воениот споменик во Ново село, донирала и за библиотека во Охрид, како и други проекти кои се објавени на официјалната веб страница на фондацијата Бугарска меморија, чиј основач е бугарскиот тајкун Милен Врабевски.